По низа забелешки на адреса на Фондот за здравствено осигурување, директорот Сашо Клековски ги негираше обвинувањата дека се доцни со исплатата на породилното отсуство. Сѐ одвива редовно, а доцнењето е само во случај кога се доцни доставувањето на пресметките од страна на работодавачите. Што се однесува до исплатата од страна на фондот, таа е од 10 до 20 во месецот. За ноември, последниот месец, има 6666 исплати во вредност од 355 милиони денари, изјави денеска Клековски. Можниот проблем во декември е решен со прераспределбата во буџетот, каде што е зголемена позицијата за породилни отсуства и кај нас и во Министерството за економија, за труд, бидејќи имавме раст на вкупниот број на породилни исплати поради зголемувањето на платите, не поради зголемување на бројот на родени бебиња и породилни отсуства. Клековски на денешниот брифинг со новинарите се осврна и на исплатата на капитацијата кон матичните лекари, кои тврдат дека последна исплата имале во месец август годинава. Клековски за последниот месец потврди исплата од 493 милиони денари. Во врска со појавените информации дека се доцни со исплата на капитации за матични доктори, исто така од редовноста во исплатата од јули 24-та може да се види дека фондот се придржува на договорените обврски, а тоа е исплата во рок од 60 дена од доставената фактура на матичните лекари и исплатата за ноември од 493 милиона во моментот се реализира. Да кажам и дека од исплатите за матичните лекари може да се види дека ветеното зголемување од 33% на капитациите на матичните лекари е исполнето.